Развоен и амбициозен е финансискиот план за 2026 година на јавното претпријатие Стипион. Поголем обем на работа се очекува оваа тековна година, вели директорот Панче Стефановски, додавајќи дека се планирани дополнителни приходи за уредување и одржување на улици и патишта, јавен превоз и паркирање. Финансискиот план за 2026 година можам да го карактеризирам како развоен и амбициозен. Моја заложба и тенденција е секоја година да имаме зголемен обем на работа во поголемиот број на дејности на јавното претпријатие. Сега за сега успешно го реализираме планираното и ги постигнуваме зацртаните цели. Па затоа и оваа година се планирани дополнителни приходи во дејноста уредување и одржување на улици и патишта, исто така во дејноста јавен превоз и во дејноста јавно паркирање. Во меѓувреме потребно е и ново вработување на работно место раководител на одделение за платени паркинзи. Како што посочи од претпријатието, со новата одлука за користење на просторот за јавно паркирање, потребна е поголема координација и поефикасна контрола на самото работење. Дополнително ќе се работи на набавка на нови возила за паркинзи, јавен превоз, како и зимска служба. На расходната страна, планирани се зголемен број на вработувања во јавното претпријатие со цел за зајакнување на човечкиот капитал и полесно извршување на планираните активности. Исто така планирана е набавка на две возила во дејноста паркинзи, едно возило во дејноста јавен превоз, со цел за зголемување на линиите и термините во сообраќајот, како што веќе најавивме претходно, а во соработка со Источнопланскиот регион имаме план да набавиме едно возило за извршување на зимската служба. Планираме тековната година да ја завршиме со зголемена реализација од околу 15 до 20%, за разлика од минатата година, и со планирана добивка од некаде од околу 2 милиони денари. Во наредниот период ќе се работи на реализација на зацртаните проекти во сите дејности.